Скопје е градот во кој се родени баба ми и дедо ми, мајка ми и татко ми, во кој се родив јас. Тоа е град со душа во кој минуваме време со другарчињата, со семејството. Вака дел од децата ја доживуваат метрополата. Младите умови преку детска работилница моделираа објекти од градот, макети, згради, фигури. Тоа е зид за качување со селулашки во дрвото. Е помагало како овде ќе се качиш и нема кај да одиш, па овде вака ќе помогне. А ја правам хотел. Долу ќе има во подрумот базен, а горе кафана. Боите, пластелинот, глината и хартијата во нивните раце изгледаат едноставно и лесно. Со малку имагинација, наивен, но сепак реалистичен израз, нивните идеи полека добиваат лик. Јас денеска правам како слична макета на моб. Во моб имаше макети како требало да изгледа пред да се изгради. Ученичката Јана Крстеска вели дека Скопје е пријатно место за живење, но му недостасуваат повеќе зелени површини. Мислам дека му недостасуваат паркови и игралишта, мислам дека му недостасуваат така позабавни места за млади. Ученикот Ведран Анчевски пак нашол инспирација во абстрактното. Архитектурата ја гледа како можност за нови креации, но во духот на авантурата и над реалното. Нереална изурната кула создавам, како ме инспирира од таа кула од надвор. Организаторите од невладината плоштад Слобода се задоволни од работилницата. Велат идејата е да се потикне желбата за дизајнирање и креирање, но и за урбано живење. Ние сакавме да се фокусираме на тоа за да ги запознаваме децата со архитектура, модерна архитектура која што датира од друго време и е малтене заборавана и напуштана од органите и од државните институции. Идејата на проектот е овие објекти да ги оживееме во призмата на младите генерации, со тоа што тие ќе ги почнат да ги препознаваат, да ги знаат, да живеат со нив, да ги посетуваат. Плоштад Слобода ја организираше работилницата како дел од проектот Град за сите, модерна за деца 2, поддржан преку годишната програма за промоција на културата од град Скопје и од кампањата за подобра животна средина Не игнорирај, реагирај.